80 на 100 од извршените испитувања во регионот го потврдуваат присуството на исклучително опасниот X1H1 грип, попознат како свински грип. Во општините за кои е надлежен е Центарот за јавно здравје Кочани, денес беше достапен извештајот за болните од грип. Во Виница се пријавени шест случаи, во Пехчево четири, во Берово осум, во Кочани 17 и во Делчево 43. Значи, тоа се вкупно 78 случаи само во оваа пета недела. Меѓутоа, законската регулатива за пријава на сезонски грип е од 40-та недела од 2018-та, па заклучно до оваа недела, нели, пета недела од 2019-та, вкупната бројка на заболени од сезонски грип во нашиот регион е 155 заболени. Идентичен извештај обработеа и надлежните служби од општините за кои е надлежен Центарот за јавно здравје Штип. Бројката за јануари за Штип е 85 заболени, Пробиштип има едно лице пријавено, додека Радовиш има 70. Кај последната, петата недела сега, која што е за Штип, можеме да кажеме дека од приватните амбуланти, 25 кои што се во Штип, 47 лица се пријавени, а клинички за лица кои што се заболени од грип. Иако прв впечаток е дека според бројот на болни од грип оваа година и не е така ризична, состојбата е спротивна, зашто оваа година ризикот доаѓа од присуството на висок процент од споменатиот X1H1 грип. Оттука, докторите се категорични. Првенствено е луфтирање на просториите, без разлика дали е надвор топло или ладно, значи треба да се излуфтираат убаво просториите, миењето на раци, бидејќи ние се поздравуваме, одиме во болници, одиме во други организации кај што има промет на луѓе, и раците треба соодветно и правилно да се мијат. Инаку, досега свинскиот грип е причина за два смртни случаја во државата и најмалку на 100 во соседството.